Од далечната 1937 година, со изградбата на каптажата Рашче 1, а подоцна и со изградбата на каптажата Рашче 2 во 1980 година, до денес, скопјани и градот Скопје се снабдуваат со питка вода од истоимениот извор Рашче, вода која по својот квалитет е на второ место во Европа. Вложувањата во унапредувањето на работните процеси, стандардизацијата, модернизацијата и заштитата на животната средина во чекор со најновите европски и светски директиви обезбедуваат одржлив развој, сигурност, безбедност и можности за задоволување на потребите на корисниците и градот Скопје. Денес, над 1200 вработени во јавното претпријатие Водовод и канализација Скопје, предводени од тим на професионалци во својата област, се грижат за одржувањето на изворот, неговата заштита, проверката и потврдата на квалитетот на водата, приемот на водата во системот, нејзината безбедна дистрибуција до крајните корисници, како и за третманот на отпадните води. Повеќе од 100 години изворот Рашче е основниот извор за водоснабдување со питка и квалитетна вода во градот Скопје, што претставува вистински благодет. Да го зачуваме, заштитиме, одговорно и рационално да го користиме, како секој ден да е Светски ден на водата, за да го имаме и во иднина, за нас и за идните генерации.